ВМРО-ДПМНЕ денес низ прес говореа за морбидната и срамна објава на Бранко Тричковски, со која сметаат дека се бара ликвидација на Мицкоски. СДСМ пак ја обвинуваат власта за страв и нервоза, поврзувајќи ги со искршениот штаб во Градско. Бранко Тричковски, долгогодишен пропагандист и медиумски гласноговорник на СДС, кој во врска со настанот со лажната дојава за бомба во центарот на Скопје пишува, цитираме: „Најголем предизборен штос би направиле кога во куферот би го напикале распарчаното тело на Христијан.“ Овој морбиден испад не е изолиран случај, ниту дело на поединец со нарушена психолошка состојба. Тоа е резултат на системскиот очај и политичкиот банкрот на СДС. Кампањата и изборниот процес секојдневно се нарушува со некакви инциденти, провокации или злоупотреби на институциите кои наместо за граѓаните се ставени во функција на ДПМНЕ. Синоќа се искршени стаклата на изборниот штаб на Социјалдемократскиот сојуз во Градско. Овој насилнички и вандалски чин го покажува стравот на власта од изборен пораз во Градско. Бидејќи нема што да им понуди на граѓаните, ДПМНЕ прибегнува кон валкани методи и кршење на демократските стандарди. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија порачува дека било какви обиди за заплашување на граѓаните или членовите се јалови и неуспешни. Стои во соопштението на СДСМ.